А не би смеело и повеќе од 3 месеци. Да. Не смее 3 месеци, затоа што во тој случај претходната доза како да не се дала, како да се почнува. Се изгубува. Затоа инсистираме на редовност. На редовност, онака како што хронолошки како што им запишуваме на родителите, ние во книжката им запишуваме денеска е вакцинирано и на книжката им запишуваме кога треба да дојдат. Да. За оние што се редовни, тоа си тече уредно, за тие што не се, постојат и покани, ние ги покануваме, а за оние кои што се навистина нередовни, постојат и сериозни законски санкции, сериозни, викам, ние не сме дозволиле во последно време, последниве години, да некој биде пријавен па казнуван, меѓутоа да ви кажам, зошто дури законот е многу ригорозен, зошто предвидел казна? Видите, ако вие имате дете, па не верувате на ова што, еве, јас го кажувам сега, и ризикувате да не го вакцинирате вашето дете, викат, некој ќе каже, ова е мое дете, јас не сакам да биде вакцинирана. Да. Е, добро, ти не сакаш, меѓутоа јас сакам заради моево дете, затоа што твоето невакцинирано дете претставува сериозна опасност за моето иако редовно вакцинирано дете. Затоа што невакцинираните деца, особено ако ги има повеќе такви, претставуваат прекрасен синџир за ширење на болеста. Да. Болеста, да кажеме, болеста. Причинителот на болеста кога ќе најде на вакцинирано дете, не предизвикува ништо или предизвикува некое многу лесно заболување и тоа ќе пројде незабележително. Меѓутоа, ако, да речеме, детска парализа, ако детска парализа, ако бацилите од детска парализа, вирусите, дојдат во невакцинирано дете, ќе предизвикаат детска парализа која што може многу лесно да разболи цел еден синџир од други невакцинирани деца, и тоа претставува опасност за моето дете. И затоа законот ги заштитува сите. И детето на оние што не сакаат да си ги вакцинираат децата, меѓутоа и на оние кои што се ревностни. Затоа законот е тука многу ригорозен. Да. Ние во последно време, реков, не сме прибегнале кон таа мерка, бидејќи веќе и свеста, да, и свеста кај нашето население е значително порасната, но порано не беше секогаш така. Да. Е, сега, понатаму. Значи, рековме, во седма година добива за дифтерија и за тетанус, и сега во прво деление, 45 дена, 6 недели, откако ќе ја прими оваа ревакцина, се прави тестирање за туберкулоза. Ние во почетокот, во првата година дадовме, и сега во прво одделение треба да видиме до каде е имунитетот против туберкулоза кај секое школско дете, кај секое прваче. Кај оние деца, тоа се прави со тестирање, Мантуова проба се вика, тоа не е битно, кај оние деца, кај кои ќе установиме дека постои имунитет, постои одредена реакција, значи, кај нив не се прави ништо. Но кај оние, кај кои што имунитетот веќе на одреден начин ослабнал, ние повторно сега го поттикнуваме со ново бесежирање. Е така, тоа е веќе во првото одделение. Е, сега, откако во прво одделение, односно на 7-годишна возраст, се завршиле овие вакцинирања, односно ревакцинирања, и сега се чека 14-тата година. 7 години се прави пауза. Е, така, 7, и тоа е веќе некаде кое викаме, седмо одделение, така ли? Осмо одделение, веќе доаѓа 14 години, да. Така ли? Седмо, осмо одделение. Е, сега, секое женско дете мора да добие вакцина против рубеола, против она крупна сипаница, да, напоменавме, која што е така, или гускина сипаница, или ја не знам како да ја наречам. Да. Значи, тоа е задолжително. И не би смеело ниедно женско дете да остане без оваа вакцина. Да. Така, 6 недели после тоа, сите деца, и машките и девојчињата, добиваат повторно ревакцинација од оние првите. Дифтерија, тетанус и дифтерија, тетанус и детска парализа. Да, првата трочлена група. Да. И после тоа, сите оние деца што се за туберкулоза негативни, добиваат пак повторно антитуберкулозна вакцина. Во 14-та година, машките, наспроти женските кои што треба за рубеола да добиват, машките, без другите, добиваат без рубеола, бидејќи за нив рубеола не е битна, ал затоа е битна другата. Ова вакцина против заушките, значи добиваат за заушки, за дифтерија и за тетанус. И конечно, на 19 години, последна. Да, како последна, на 19, редовна, да, редовна, добиваат сите само против тетанус. Да. И отприлика тоа е она што во нашиот закон е предвидено за задолжително имунизирање на секое дете. Да. Ете, го заокруживме што всушност претставува овој процес на имунизација, како се извршува, на кои начини и за кои болести, подетално објаснавме хронолошки според нивното, нели, надоаѓање. Сега она што ни останува, нели, а и ете, терминот од еден час изминува полека, е да одговориме на овие прашања кои што вечерва. Јас би ве молел пред да кажете, јас должам едно извинување на гледачите. Овде се трудев колку можев, меѓутоа некогаш е неизбежно, неизбежни се некои стручни називи. Да, да се објасни. Да се објаснат на друг начин, колку успеав, јас не знам. Али се трудевме барем да тоа биде на народски јазик кажано. Да, не стручно, не со стручни називи, би рекле. Не со стручни називи, да. Да, да. Стручноста мора да биде издржана и она што законот го кажува. Меѓутоа се додаде во контекст со праксата, да. И со нивната честа употреба. Разбирливи. Па судејќи според оние прашања кои што се поставени, верувам дека нашите гледачи не разбрале, затоа што и оние прашања кои што ги имаме се однесуваат токму на вечерашната тема. Да чуеме. Да. На почетокот гледачка од Струга вели: дете кое на 13-месечна возраст има прележано заушки на едната страна, дали постои можност подоцна да се повратат и на другата страна? Во принцип, заушките се јавуваат обострано. Но има отстапување? Има отстапување од случај до случај, можно е да оболи само од едната страна. Заправо тоа оболува целиот организам. Да. Болеста не е само на тоа место кај заушките. Да, се објаснува, тука се најмногу манифестациите најизразени. Но може на едната жлезда да биде повеќе, на другата помалку, но во принцип, паротитисот или воспалението на заушките се јавува еднаш во животот. Да. Независно дали бил на едната страна или на другата или на двете. Да. Одиме понатаму. Повторно гледачка од Струга вели: имаме бебе од 2,5 месеци. Вакцина за што ја прими воопшто не се познава, сега не се напоменува за која вакцина станува збор. Да, да. Само малку е зацрвенето местото. Дали е тоа нормална појава или треба да има и други симптоми за препознавање? Не, во оваа возраст е сигурно нормална појава, затоа што треба да помине малку подолг период, па за да се појави 2, 3, кај некој дете повеќе, кај некој помалку, за да се појави лузничката. Меѓутоа, нека не се секираат, нека не се плашат, затоа што кај доста голем процент, јас сега не можам бројки да кажам, да изнесам, не се ни битни тие, конечно, кај одреден број деца бесежето, условно речено, ќе кажам, не успева. Не, не успева, него организмот не створил онакви одбранбени механизми какви што треба да створи и лузна не створил. Да. Но до крајот на првата година, до крајот на првата година тоа повторно ќе биде. Да. Ако изопшто не се појави, да кажеме, во тек на наредните месеци, ако не се појави таа лузничка, тоа дете сигурно ќе биде бесежирано. Тие воопшто нека не се грижат, нека бидат редовни на систематските прегледи во советовалиштето и редовни на поканите односно на календарот за вакцинирање, да, и ние сме тие што ќе видиме дали е така. Ќе се утврди се. Но, за да не мора други мајки да прашаат, веднаш да кажам. Имаме многу голем број случаи кај деца, кај кои што во првите месеци, четвртиот, петиот, шестиот, седмиот месец, сме забележале дека, да, има позитивна реакција, дека има лузничка, таа постепено до првата година да се подизгуби и да исчезне. Да. Или да биде толку мала, па за да ја сметаме нецелисходна, не, како за неуспешна. Да. И најдобро е тие деца да се повторно бесежираат во 12-тиот месец, да, и ние тоа го чиниме. Да. Докторе, што друго би рекле на крајот, освен, нели, благодарност за ова ваше учество токму во оваа емисија? Сметам дека сето она што беше интересно со имунизацијата и што беше, нели, приоритетно да се напомене токму во оваа емисија, го изнесовме, одговоривме и на нашите гледачи. И сигурно би посакале, доколку ете постои интерес за продолжување на овој циклус на емисии токму со вас, да продолжиме понатаму со соработка, нели? Јас стојам секогаш на располагање и мене ми чинеше навистина и обврска овие наши разговори, овај, но и задоволство, затоа што тоа е моја животна преокупација. Мојата животна преокупација е педијатријата, медицината, здравјето на децата, а посебно како, ето, некоја животна заложба, превентивните, да, дејности во педијатријата, и тоа е она што најмногу ме привлекува, тоа е она на што најмногу работам и повторувам, секогаш со големо задоволство ќе приидам, ако, да, бидам побаран, ако бидам поканет, да, во вашава куќа. Уште еднаш, по не знам кој пат, ги повикувам сите оние заинтересирани наши родители, гледачи кои што имаат мали деца, нека повелат во нашата служба, еве, поконкретно да кажам, во моето советувалиште, за се што ги интересира. Превентивните дејности не спаѓаат во групата на дејности кои што подлегнуваат сега на новиот закон за, да, избран на лекар, матичен лекар, да. На матичен лекар, така да нема да има никакви проблеми со Нема да има никакви проблеми во секој момент, ние во секој работен ден, нашето советувалиште е широко отворено и со, да, задоволство. Сега сме, морам да се пофалам, во нови, преадаптирани, прекрасни простории и услови. Имаме можност за она што овде го прикажувавме во сиве овие наши сеанси, во зависност од проблемот кој ги мачи родителите и децата, да и нагледно со телевизија, со телевизиска видеолента, со слајдови, со фолии, со друг нагледен материјал да им укажеме, покажеме, се со цел да имаме здрави деца. Да, на здравите деца, да. Рековме ние, детето е цвет на, да, на ова наша земјина топка. И како што напоменував јас често пати, среќно семејство е она во кое што растат здрави и весели деца пред се. Така е. На тоа да се стремиме сите, кон што се стремевме и ние низ овие изминати сеанси токму со вас. Задоволство ни беше да бидете наш гостин и се надеваме дека повторно ќе бидете. Да. А на вам пред телевизиските екрани ви благодарам за вашето внимание, ете по 16-ти пат во Дијапазон.